Тужбата на екс-футбалерот на фудбалскиот клуб Осогово Тоде Митев против актуелниот кучански третолигаш ФК Осогово и Драган Здравков Ледар за наводни неисплатени две плати од времето кога беше тренер во клубот може да прерасне во голем фудбалски и не само фудбалски скандал на локално ниво. Митев барал да му бидат исплатени тренерските хонорари за август и септември во 2013 година во вкупен износ од 14.000 денари. Наводно имал устен договор со тогашниот председател и управител на клубот Јордан Минов. Меѓутоа, бидејќи таа клубска власт не го исплатила, а во ноември Минов бил сменет, една година подоцна Митев од сегашното раководство на градскиот фудбалски клуб Осогово по судски пат побарал за останатите 14.000 денари да му бидат исплатени. По спроведената постапка, Митев го добил предметот, а ГФК Кочани е задолжен да го плати наведениот износ со пресметана камата, плюс трошоците во судската постапка. Во ГФК Кочани посочуваат наредица нелогичности околу постоењето, укинувањето и регистрацијата на здруженијата поврзани со кочанскиот третолигаш во последните околу две години. Истовремено се прашуваат како може врз основа на усмен договор на едно раководство да се бараат исплати од друго. И покрај сите други недоречености, во ГФК Осогово посочуваат дека со оваа судска постапка, екс-фудбалерот и тренер практично ги открил пред спортската јавност вистинските мотиви за неговиот ангажман, кои биле спротивни на изјавите дека не се во прашање парите, туку љубовта кон клубот. Телевизија Кочани дознава дека судскиот спор помеѓу двете страни добива пошироки димензии, а како ќе заврши сето тоа за сега, барем не може да се предвиди. Во секој случај, поради фактот што речиси сите клубови или здруженија кои во градот се занимаваат со фудбал, работат на градскиот стадион Никола Мантов, може да се очекува овој спор да ги разниша состојбите и односите, што секако ќе предизвика по комплексни последици.